Согласно договорот со кинеската компанија China South Railways, треба 6 гарнитури на возови да почнат да пристигнуваат веќе од август наредната година. Првиот воз да пристигне во август и до крајот на 2015 година да се заврши целата процедура на набавка на новите патнички возови. Како што можат нашите сограѓани да видат во периодот во кој што полека ги промовираме тие нови возови, може да се примети дека се тоа возови кои што ги исполнуваат сите европски стандарди, значи во најсовремен тип, возови кои што ќе бидат климатизирани, со вакуум тоалети кои што ќе бидат со посебен простор за лица со посебни потреби, значи комплетно еден воз кој што ги задоволува сите европски стандарди.